Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Ноќен експрес, еве ги нашите гости, Маријан Истески, синдикалец и левиш. Синдикатите мора да бидат леви, така? Па така, по природа на така пишува и во зборот, во коренот на зборот солидарност. И Тања Блажевска, активист, хуманитарец, волонтер. Кој друг назив? Обичен граѓанин. Обичен граѓанин? Да. Па многу малку обични граѓани се активни. Обично избираат да бидат пасивни. Зошто го прават тоа така? Зошто не знам, јас од моето искуство гледано на... Може би се дружи само со активни луѓе. Не, не е точно. Меѓутоа, си го бирам тој круг, нели, на луѓе кои што сакаат да учествуваат во многу акции, кои што сакаат да придонесат за општеството. И валјда затоа мојот круг на луѓе е поголем на... Како ви одзиват на вашите апели за помош, за активно учествување, вклучување, затоа што имам впечаток и анализите и истражувањата покажува дека најголем дел од граѓаните сакаат да бидат сиржи, да си седат та страна, прво поради, ај сега пак политика ќе потребува, меѓутоа се е политика, поради политички стравови некои да не бидат забележени, да не погрешат во изразувањето. Па така, да, за жал, значи заради тоа што така размислуваат, нели, за да не бидат некако определени од туѓа гледна точка и се плашат, нели, да излегуваат и да си го кажуваат својот став и мислење, кој што сметам дека треба сите да излеземе и да си го кажеме без разлика за што и каква активно станува збор. Меѓутоа, мојот круг на луѓе е тој, значи јас си ги бирам да се дружам со тие луѓе кои што се сметам дека се хумани, солидарни, кои што сакаат да придонесуваат за општеството, што не сакаат да се фалат поради тоа што го прават, туку го прават тоа од срце, за да се изреализираат себе си, да се задоволни, чисто да си го наполнат своето срце, за да им биде поубаво. Имаме интервју на таа тема. Има ли хуманост без реклама? Има ли бизнисмен во Македонија и политичар кој што направил хуман гест без предходно да се ислика добро или да организира сликање, појавување на телевизија? Дали истото важи и за работниците? И они се така пасивни заради тоа што се плашат од нешто или се не заинтересирани воопшто? Тоа е рефлексија на актуелното време, на динамично нови капитализам и тоа од најсуров вид. Па видете, моето искуство долгогодишно како синдикалец, јас работам во Македонски железници каде скоро 30 години. И можам да направам стварно на голема разлика како беше во минатиот период. Да, фатив ти во социализмот. Фатив во социализмот, фатив и во поновиот период на Македонија. И можам да со голема жалост да кажам дека за разлика од порано, во поранешниот период, каде што постоеше голема солидарност. Солидарност, значи, во тој период и сега не може да се споредува воопшто. Ако тогаш може се каже дека имавме солидарна država, сега јас јавно ќе кажам имаме партиска држава. Сега само луѓето што се на партиски позиции, партиски војници, бидејќи зборам за воминатиот период. Ја имам долгогодишно искуство. Сум штрајкувал и во едната влада и во другата влада. Тоа што греков ти имаш и поголема солидарност, вариш и за меѓусебниот однос индивидуално, така, или само за организираноста на фирмата, на компанијата, на без разлика фирмата, предприятие. Луѓето беа многу посолидарни и здружени, имаше дружење меѓу себе. Сега знаете како во ова немаштија голем удел има и што нема таква солидарност како што беше во минатиот период и кризата. Луѓето слушаме секој ден на работа, дали некој колега, дали еве сега со на некој случај поплавите, дали болести некој близок негов, дали за болест на самиот вработен, само че слушниме дека има еве тргнувам од себе да не се правиме сакам изден колку донирам, меѓутоа се бавам со синдикат подок период имам потполно право да кажам, сум доживел разни случаи во мојот досегашен работен стаж да кажам. Значи порано луѓето нели се земаше и пари. Уште имаше убави времења кога бонови, бончињата ни ги викаме за храна ги заправи во пари во кеш. И ако имаше потреба од било како, без разлика што фирмата, самата држава имаше свој солидарен фонд за било каква елементарна непогода или да се работи за болест на самиот работник, ќе најдевме еден колега работник, ќе до благајникот ќе го седевме буквално пари, енормно голема сума на пари се собира да му се помогне на колегата. За разлика од тогаш, сега само че слушниме дека некој има проблеми и знаеш што е донирање 100 денари, колку можеме да му помогнеме на тој човек. Значи во ова сега кога Македонија веќе сака десме социјална држава, еве капиталистичка држава, треба да има и посебни фондови за вакво нешто. Не може некој се намаката на луѓето поготово последен период дојде да се слика, еве што правам, поло нека не се слика, нека не оди, нека не дава ништо толку да злоупотребува. Неодамна која собиравме во Сдруженијето Универзитет на Македонија донации, 18% ДДВ се наплаќа за донации. Па какви донации се ти ако 18% ги зема државата?
Значи државата за се зима донации и за жал ДДВ. Да. Да, ДДВ. И за донации. Има ли форма да се избегне тоа? Може би фондација да се формира или не знам, ја според значи, ако мене не се милион денари. Добра. 18% ќе ви ги земам. Да. Според мене не се виновни, значи сите овие броеви што наплакиме донации така, за лекување. Да. Од тие пари 18% се задржува. Одвојува, да, задржува државата данок. Тоа се големи суми. Да. Нема начин да се правно да се. Па имаше, значи, нели самиот народ се бунеше како нели баш во тој аспект ние сакаме да донираме, а уствари вие не ги земате, подобро ќе донираме директно на физичките лица ако веќе сакаме, отколку да донираме по телефони, нели конкретно земено, затоа што државата зема 18%. Меѓутоа не издействувале самите оператори, можеби, затоа мислам, јас не ги обвинувам операторите, нели се пак они се законски се, точно. И според мене, нели треба да биде ослободено тоа и да не се плаќа даноци, за да може целосно... Шие бе уште една иронија на државата и одговара што по-солидарни да бидат луѓето, повеќе ќе се полни буџетот. Па за жал, ја мислам дека е така, да. Со што власта ќе биде подсврста, било која власт. Така, тоа беше интересно. Слушател? А да. Ајде, слушател. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Сакам да ви кажем за хуманитарноста на македонскиот народ. Имаш едно прашање. Можете ли да ми набројите тројца најголеми хуманитарци, солидарни луѓе во држава? И текнува ли на некој? Мислам дека не постоје такви. Од прва? Од прва, не постоје такви. Од јас бе во Чикаго за конфликто, во Америка бе. И за конфликто, кој беше 2001. Се собраја за неполни... на 15 дена негде, две недели од прилика, се собра околу 70 до 100 илјади негде од прилика долари. Американски долари. Башка друго што имаше. И сега го пуштија го назначија од црквата Свети Петар и Павле, Томе Стаматов, попошо е во црквата Свети Петар и Павле. И башка имаше после накнано ко заминае, уште му пуштија, не знам, имаше некоја залика добро. И го пуштија човечето, тука му даде на хуманитарно, му даде по едно кило масло, по едно на тие има стари девизни, некои заробени девизни влогови тука, си ги повлекоја, си ги зедоја, си онакоја и ко дојде таму, ко дојде, да го не го наимен мам човечето, со, во склоп со Томе Стаматов, шо е во Свети Петар и Павле во Индијана Крампоинт, тоа беше катастрофа, па го брка со стапот, па тие, па една омраза да таму дека се ствари. Таа личност ги злоупотреби, парите ги потроши? Што ги злоупотреби, ја скрос. Јас бев таму, да. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Што имав за нас двајцата, кога сетив дека веќе нема ништо меѓу нас, останав без Бог, останав без глед. Ако некогаш ме прашаш што се може без, веќе знаеш, стави крај на се. Ке те излажам, Боже, прости ми, зашто не и верувам. Моја солза и малку љубов не доволно, еде за друг била така не. Ostana bez glas, ostana bez dim. Ako nekogaš me prašaš, što se može me, neke znaješ, ti stavi kraj na se.
представува Ноќен експрес на канал 77. Зборувавме за хуманитарност, хуманизмот и рекламирањето. Токму на таа тема зборуваме со отец Бобан Митевски, тој ги отвори вратите на црквите за настраданите од поплавените подрачја. Ако левата рака дава, десната не треба да знае. Тоа го пишува во посланието на свети апостол Павле. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Имаше еден коментар на Facebook, на социјалните мрежи. Како што имаше патриоти предавници, како што имаше протести, контрапротести, сега исто не поделија за поплавите волонтери и контраволонтери. Контра волонтери. А однеш како би дошто тоа стале? Контраволонтери. Едни чистат, други прлјат. Волонтери си, во кој спаѓаш? Е, јас не слушнав, да. Не сум го видела тоа, не сум го прочитала, стварно. Дека не, тоа беше визави изјавата на, на бившиот, на првнешниот премиер, лидерот на ВМРДП, дека 80% од волонтерите во поплавените подрачја биле од ВМРДП. Па, јас, кога бев овие денови таму, искрено не видов никој од
не знам, некои познати личности, ниту од Црвен крст, видов само војници од армијата и обични граѓани волонтери кои што само иницијативно преку групата на Facebook се собиравме и се организиравме. Значи преку мапата вие користите? Преку мапата, точно. Само да се надоврзам, тој податок 80% што го кажа лидерот на ВМРО ДПМНЕ, мислам, тоа ако е оно ако сакаше да каже дека детето во Македонија има нешто позитивно, напротив, тоа е негативно. Јас го сваќам на пример вака, дека еве 80% од луѓето што се таму се дојдени по партиска директива. Не се тие солидарни? Што некој им рекол вие да дојдете и тие ги избројат. Исто како на протести, ако не им рекле, немало да дојдат. Така е, например, ја можам искрено веројатно треба да... Протести, контрпротести. Ние, например, на времето немаше вакво нешто да... Кога има некој моќен, јак синдикат, ние со гордост може да кажеме во Македонски железници, ние еден председател на држава, починатиот господин Киро Григоров, го имаме седнато со нас да разговара не знам колку сати. Нема премиер што со нас не разговарал. Да не кажам министри или тие председатели на управни одбори, тие се ситна риба за нас. Меѓутоа, кога видоа дека работниците први не се свесни колку се моќни. Ние стално им го окажуваме тоа колку работникот има таква моќ што државата кликнува. Како може да не кажам некој мало предпријател или некоја фирма. И кога увидоа господава дека луѓето се организираат, работниците и почнаат тогаш да ровар да ги прават контрасиндикати, контра наменски професори, наменски машиновозачи, не знам што се веќе не најдоа. Сајд Сејти, генерален секретар на Црвениот крст на Република Македонија, формакниот текст... Го прашавме нешто незгодно малко. Одговара на обвинувањата за селективно делење и злоупотреба на хуманитарна помош, кои за честие деновиве по поплавите во Стајковци и Ченто. Господине Саити, денови кон Црвениот крст бе упатени обвинување и се најде на тапет дека хуманитарната помош се злоупотребува и дека има селективност во делењето. Да, имаше дискусија околу селективност во делувањето, меѓутоа јас би се осврнал во делот на селективноста генерално, бидејќи поименично не бевме ние спомнати како селективни, него се велеше селективно се дели хуманитарната помош. Доколку би зборувал за нас самите прво, доколку од нас се очекуваше во исто време да задоволиме повеќе апетити, односно во исто време да бидеме на повеќе места, не беше возможно и веројатно можеше некој да излезе одреден заклучок околу тоа дека ние сме селективни. Ние бехме само водени од принципот на помош и подршка на најранливите категории, на тоа што е ова најприоритетна, односно најургентна потреба на терен. И веројатно тука некој сакаше да препознае или да не обвини за некој селективен пристап. Мора да се објасни во оваа пригода дека значи на терен во делот на хуманитарната работа не работи само Црвен крст на Република Македонија. Значи има повеќе организации на кои хуманитарната работа понекогаш им е хоби, понекогаш ангажман адхок. И малку сме организации кои тоа тековно и перманентно го работи. Кога се обидуваат сите да бидат хуманитарци, тогаш веројатно може да се случи да одредени луѓе да сакат да помогнат таму каде што тие мислат дека треба да помогнат, а не таму каде што приоритетите налагат. Може би некои луѓе се водени од одредени принципи, идеи и така натака кои се само на нив познати, меѓутоа не се многу во склад и во кореспонденција со принципите на хуманитарната работа. Се обидуваме да се сочуваме нашето единство, нашето неутрално делување. Меѓутоа, не велам дека во некои ситуации не може да се најде некоја грешка, пропуст во нашата работа, ама не од аспект на селективен пристап и не од аспект на делење и двоење на луѓето. Црвениот крст не може тоа да го направи и не го прави. Ние тоа сме го докажале повеќе пати, мислам дека и овој пат на исти начин работеве, меѓутоа, очигледно кога работите хуманитарно многу е потешко да работите во собствената земја него негде надвор. Тоа дека значи малце притисокот беше поголем психолошки, малце нели барањата беа така по-брзо истакнати, не знам, секој си бараше одредени приоритети, секој мислеше дека тоа е по-загрозен од другиот, така да во една таква збрка, во една таква ситуација, ете, на одредени квалификации некои луѓе се обидуваат да дадат, меѓутоа, навистина, сакам да кажам дека нашата организација си го сочува своето достоинство, го ќе издржиме и овој пат и на вакви критики. Слушајте Нокен Експрес, не прислушувајте. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Нокен Експрес. Таня, какво е искуството, какво е ефектот от тие акции? Дали се луѓето хумани? Има ли проблеми?
Да го упростам, да го поедноставам прашањето. Постарите зборуваат така, а и ние не сме много млади. Порано ако сретнат луѓе да имат проблем да паднат на улица, веднаш... Се трчало. Да, сега денеска дали се плашат да го направат? Па, да ја не сметам дека се помалку себечни, само повеќе се плашат и од аспект на тоа што, за жал, излегува многу лажни... потреби за донации, нели, што се злоупотребувало, и луѓето веќе се со предрасуди и се сомневаат дали е вистина така, не дека не сакаат да помогнат, ама сакаат прво да се осигураат дали вистински им треба помош на некој, луѓе па тогаш да се стрчаат да помогнат. Ама, пак ја кажам, од моето лично искуство и во ситуацијата моја со мојот брат, е еден прост пример, ама значаен. Се качувам во автобус со брат ми со инвалидската количка, не работат рампите на ЈСП никогаш, и јас имам 51 кило, брат ми има 80 со се количката или 100. Сепак го кревам сама во автобус за да се наместиме, како за да стигнеме до негде. Не се нови автобуси. Не работат едноставно рампите никогаш. И секогаш мора автобусот скроз возачот да се доближи до тротоарот за да нема огромна дупка луфта, за да не биде полесно да се качиме, да, како на една скаличка. Ова беше емисијата Nokian Express за солидарност, зборувавме и за организирањето на база на солидарност. Музика. Со музика завршуваме. Музиката повторно Виктор Малевски, гитарист на гитара. Се слушаме, се гледаме во среда, идната среда, значи идната недела. Јас Мажовски, а ќе биде повторно и Петрице Рачини. Секако. Поздрав, пријатно. Rock is not dead. Rock is not dead.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Куловска, водители Столен Аумов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гогов, аудиомиксер Зоран Листовски, електроинженер и организатор Методе Михајлов, промоција и маркетинг Снежана Мицеска, социјални медиуми Зоран Маджовски, Вања Мицеска, Ивана Крстеска, продукција Канал 77, Радиовизија, август 2016. Сета.